Димитар Ковачевски, кој во овој момент е некаде на одмор, одговара на прашања кои не му се поставени, а нема одговор ниту осуда за изјавите од Софија за темелот на Илинденското востание. Поради ова, од ВМРО-ДПМНЕ констатираат. Јасно е дека Бугарија е подготвена преку протоколите и преговарањето за заедничка историја да го смени целосно наративот на македонската историја и државност и истиот да го претвори во услов за наше напредување кон Европа. Ковачевски ова го прифатил, па сега бара национален консензус, што значи, со други зборови, други да ја споделат со него одговорноста за катастрофалната политика и дипломатија. Почитувани, националното единство Ковачевски со неговата ароганција и игноранција пропушти да го направи пред точно една година. И тогаш и сега порачуваме: промена на уставот под бугарски диктат нема да има. И тогаш и сега велиме: потребни се институционални гаранции од Европската Унија за многовековниот идентитет на македонскиот народ, но и гаранции дека процесот на преговори нема да се претвори во подвижна цел во која ќе следат нови и нови условувања до целосна асимилација на Македонија и македонскиот народ.